Околу него се собраа фарисеите и некои од книжниците што беа дошле од Ерусалим. И кога видоа дека некои од неговите ученици јадат леп со нечисти, односно со немиени раце, ги укорија. Зашто фарисеите и сите јудејци, држејќи го преданието на старешините, не јадат, дури не ги измијат рацете до лактите. И кога ќе се вратат од пазар, не јадат, дури не се измијат. И уште многу други нешта има што ги примиле и ги запазуваат. Мијење чаши, чинии, котли и столови. Потоа фарисеите и книжниците го прашаа: Зошто твоите ученици не постапуваат според преданието на старешините, туку јадат леп со неизмиени раце? А тој им одговори, велејќи им: Добро пророкувал Исаија за вас, лицемерите, како што е напишано: Овој народ со усните ме почитува, а неговото срце стои далеку од мене, но напразно ме почитува, зашто проповеда човечки повелби. Вие, оставајки ја Божјата заповед, го држите човечкото предание, мијење чини и чаши, и вршите многу други слични работи. И им рече: И така ја отфрлате Божјата заповед, за да го запазите вашето предание. Зашто Мојсеј рече: Почитувај ги својот татко и својата мајка, и кој злослови против својот татко или својата мајка, со смрт да се казни. А вие велите: Ако некој човек каже на својот татко или на својата мајка: Она што сакаш да го ползуваш од мене е корбан, односно принос, тогаш не му оставате веќе ништо да стори за својот татко или за својата мајка. Така го укинувате Словото Божјо со вашето предание, што сте го предале вие, а и многу такви слични работи вршите. И пак го повика народот и рече: Слушајте ме сите и разберете. Ништо што влегува во устата на човекот однадвор не може да го оскверни, туку она што излегува од него, тоа го осквернува човекот. Ако некој има уши да слуша, нека чуе. И кога се оддалечи од народот и влезе во една куќа, неговите ученици го прашаа за параболата. А тој им рече: Зарем и вие сте толку неразумни? Не разбирате ли дека ништо што влегува во човекот однадвор не може да го оскверни? Зашто тоа не оди во срцето, туку во стомакот, и излегува надвор, чистејќи ја сета храна? И уште им рече: Она што излегува од човекот, тоа го осквернува човекот. Зашто одвнатре, од срцето на луѓето, излегуваат лоши помисли, прељубодејства, блудства, убиства, кражби, ненаситност, злоба, измами, разврат, завидливо око, богохулство, гордост, безумство. Сето тоа зло одвнатре излегува и го осквернува човекот.